Ветувањата со кои се расфрлаше сегашната локална власт пред две години, сега преминаа во буквален хаос во поглед на паркирањето во градот. Иако ветуваа со полна уста, а досегашниот концепт на јавно-приватно партнерство страшно го критикуваа, сега се виде дека се било само голема манипулација. А со она што се случува во моментот, само потврдија дека ниту кога ветуваа, ниту сега по две години немаат концепт и решение за проблемот на јавното паркирање. Самоголи пароли се тврденијата дека паркинг услугите поевтинуваат. Ако се земе статистиката дека најмногу битолчани во просек ги користат за 2 часа, со сегашните цени дури ќе плаќат и поскап паркинг. Пова со паркингот, почитувани, со јавниот градски превоз создава вистински метеж и хаос во градот, кој што битолчани го осетија на своја кожа во овој летен период. Заради неспособността на СДСМ, уште еднаш јавно укажува дека со ваквиот концепт тешко ќе функционира градот и паркирањето, а богами и судбината на новото јавно предпријатие е неизвестна. За сега известна е само судбината на досегашните вработени, а од неодамна оставени на улица, кон кој вие од СДСМ, ЛДП или од каде и да сте, должни сте на елементарно човечко ниво да покажете минимум социјална емпатија. Ама судејќи по тоа што досега две години оваа власт комплетно се занимава исклучиво со рекет, и овој дел не останува надеж за реално решавање на проблемите.